Третата по ред работилница од проектот Црвен крст во акција промоција на хумани вредности во Општинската организација на Црвен крст во Кавадарци се одржа вчера. Младите ја следеа и последната фаза од припремите за подготовка на микропроекти со кои ќе се помага на ранлива заедница. Тие ќе бидат следниот чекор од кој повторно благодетот ќе оди таму каде што е најпотребен. Дисеминаторот Љубица Лазич е задоволна од интересот и вложувањето на младите и очекува истите да подготват квалитетни микропроекти. Црвен крст во акција промоција на хумани вредности е проект кој што е во организација на Црвен крст на Република Македонија и се реализира веќе 20 години наназад. Во него се вклучени млади волонтери од организациите на Црвен крст од вкупно 34 општински организации. Целта на проектот е младите да стекнат соодветна едукација за препознавање на проблемите на заедницата, да изработуваат проекти и самостојно да се организираат на терен, така што тие ќе помагаат директно на ранливото население. Програмата претставува комуникациско-дисеминациски модел во рамките на националното друштво, но и образовна форма која ги активира младите да создадат чувство за сопствената култура, како и чувство за други култури. Мисијата на оваа програма е промовирање на култура на диалог како основа за интеркултурно општество преку промовирање на вредностите на Црвен крст и промовирање на активни знаења, а како основа за активен пристап кон животот. Оваа година проектот се реализира со 52 ученика од целата општина, кои што покажаа особен интерес и денес, на 22 февруари, ја проследуваат третата обука, после која ќе имаме заеднички активности за изработка на мали проекти, кои што веруваме дека ќе бидат од голема помош за заедницата и за самите нив. Околу 50 млади од основните и средни училишта во Кавадарци годинава се дел од оваа активност на Црвениот крст. Изминатите години со помош на проектот им се помогна на десетици семејства социјално загрозени, во кои особено ранливи беа децата.